И покрај отежнатите услови поради состојбата со коронавирусот, од 4200 метри просторни огревно дрво, колку што годинава се порачани за дистрибуција на 689 пензионери, повеќе од половината се веќе дистрибуирани, информираше претседателот на Здружението на пензионери на Кочани Ѓорги Серафимов. Имаме потпишано договори со две транспортни претпријатија што приватни, што носат дрва, али исто така со индиректни договори со Македонски шуми, и тоа од подружниците на Пешчево и Кочани. Така да Пешчево треба од тие количини да донесе, да од Пешчево се донесат негде, овај, над 3000 метра, додека 1000, 1100 метра треба да се донесат од Кочани. Према нашата евиденција, од 19-ти, еве сега најскоро, ние имаме, овај, донесено до сега 2130 метра просторни, или тоа е над 50% од предвидените. И покрај тоа што беше во овакви отежните услови, сепак луѓето беа припремани, нарочно од Пешчево, и се носат доста квалитетни дрва и сметам према договорите ќе ја извршат својата задача за прв пат до крајот на август сите пензионери кои што зима дрва преку, се обезбедуваат со огревни дрва преку наше здружение, ќе се, овај, ќе имат квалитетни дрва дома донесени, тоа се со прва класа. Освен од подружницата на јавното претпријатие Македонски шуми од Пехчево и Кочани, Здружението има потпишано договори со други две приватни претпријатија за испорака на огревно дрво. Здружението на пензионери секоја година ги снабдува со дрва своите членови пензионери, така што тие немаат потреба за загриженост од евентуално доцнење во испораката.